Во фојето на Центарот за култура Бели Мугри, во вторникот вечерта беше промовирана 10-та книга на авторката Виолета Танчева Златева, насловена Година без лето. Промоцијата беше во рамки на манифестацијата Петровденски конаци, што започна минатата недела, а ќе трае до 12 јули, кога Кочани го слави Петровден, празникот на градот. Авторката на книгата Поезија се заблагодари на можноста да се представи пред читателската публика во Кочани и скромно рече оти е изненадена од разновидната и богата содржина на манифестацијата, упатувајќи благодарност до организаторите. Промоциите не ги сакам премногу, затоа можеби ова ми е трета промоција на 10 издадени книги, меѓутоа се убав повод, момент да се сретнеш со пријателите и малку да поцрвениш поради сите позитивни оценки и фалби што ти ги даваат. Позитивно сум изненадена од оваа манифестација, целокупната манифестација Петровденски конаци, која е мултимедијална, се одржува повеќе денови, а во тој простор одвојува многу место и за книжевноста. Огромна благодарност им должам на моите промотори Љубинка Донева и Сретен Вујовиќ од Црна Гора. Со оглед што авторката на стихозбирката и промоторите се познаваат подолг период, веројатно затоа им беше и полесно да искажат позитивна критика за незиното творештво. Виолета Танчева Златева е еден сериозен автор, која што со својата поетска дарба, и со познавањето на јазикот, умее така длабоко да ги изанализира духовните состојби и така да ги доближи до читателот, така што секој може да се пронајде во таа поезија. Интересно е што насловот е многу силен, бидејќи предлогот без во насловот, значи година без лето, објаснува една состојба на нешто што не осиромашило, на нешто без кое сме останале. Она што во книгата е централен топос, тоа е љубовта, именувана како лето, макар што таа на едно место во една песна ке рече многу имената мајка на плипот чеда, значи љубовта, како што се маките, страдањата, но и радоста и така натаму и така натаму. Петровденските конаци продолжија и по промоцијата со балканската поетска вечер насловена На Јановден на Конак. Во рамки на настанот, поети од Бугарија, Србија, Украина, Црнагора и Македонија читаат својата поезија, но ги покажаа и вештините во музицирање на гитара и пеење. Манифестацијата Петровденски конаци продолжува со фолклорен концерт, потоа промоција на книга од авторот Доне Донев, настапот на најмладите учесници од фестивалот Музички бранови што ќе се одржи в петок, како и уличната забава Баскерфест и музичкиот хепенинг со групата Next Time, Тони Зен и Шекспир.